Благ пораст на самоизолираните и лицата кои се во карантин на територијата од источниот регион евидентираат надлежните. Пораст на изолирани е во четири општини: Виница 67, Македонска Каменица 16, Делчево 42, Штип 127 изолирани граѓани. Каква е состојбата во Пробиштипската општина, за Телевизија Стар информира градоначалникот Драган Анастасов. На територија на општина Пробиштип имаме во самоизолација 55 наши сограѓани, кои што се на територија на општина Пробиштип. Десетици наши сограѓани се во карантин во Скопје сместени, кои што пристигнаа од Србија, Германија, Италија. Денеска за прв пат во соработка со Советот на млади се носат социјални пакети, значи помош на некаде околу 200 семејства во оние категории, ќе кажам, кои што се најранливи или каде што помошта е најнеопходна во овој момент. Во Штип од денеска стартова изградбата на три пункта за задолжителна дезинфекција на сите возила кои влегуваат во градот. Нивната локација е кај Републичката полиција за возилата кои доаѓаат од Велес и Скопје, кај некогашна Македонка за возилата кои доаѓаат од правец на Кочани и кај училиштето Искра во правец кон Радовиш и Струмица. Инаку, благо намалување на изолирани граѓани евидентираат општините Берово 70, Кочани 60, Чешиново Облешево 4 и Зрновци 2 изолирани лица. Во Карбинци и Пехчево бројката на изолирани граѓани останува непроменета, 11 и 8. Девет прекршувања на полицискиот час во четири градови во регионот евидентирал Секторот за внатрешни работи Штип. Најмногу, пет се евидентирани во Штип, помеѓу прекршителите и едно малолетно лице. Потем следуваат Виница две, Кочани едно и Делчево едно лице.